Манастирот Свети Никола во селото Манастир во Прилепскиот дел на Мариово. Духовен мир, недопрена природа и убавина од која застанува здивот. До манастирот се стигнува кога од Прилеп ќе тргнете по патот за Мариово. Треба да го поминете легендарниот Расимбегов мост и на околу 2 км од реката Црна треба да се заврти во десно. Од тука па се до селото Манастир има уште 3 км, каде во централниот дел на ова населено место се наоѓа манастирот. Манастирот годинава одбележува 750 години постоење. Еден од ретките православни храмови во Македонија кои може да се пофалат со оваква старост. Посериозните археолошки истражувања во манастирот се правени од 1989 година па се до 1997 во рамки на проектот «Културно-ликовно минато на Мариово», при што се дефинирале основните етапи на развој на овој манастирски комплекс од неговата изградба па се до денес. Дел од тие истражувања бил и археологот Бранислав Ристески. Како стратегиска определба во рамките на археолошките истражувања, новиот проект беше бил определени три пункти за подетални археолошки истражувања. Тоа е градок во близина на селото Манастир, 5 км оддалеченост од Свети Никола. Вториот пункт е Свети Никола, село Манастир и Градешница. Овие пунктови овозможија во целост да ги разјасниме процесите на христијанизација во регионот Мариово, кој што знаеме дека е позициониран и непосредно поврзан со Меглен и со просторот на Солун во поширока смисла. Од тие причини, еден од клучните пунктови, сакам да потенцираме токму археолошките истражувања во на локалитетот, односно во рамките на манастирскиот комплекс Свети Никола во село Манастир. Втората етапа од археолошките истражувања на овој простор се поврзува со периодот од 2002 до 2012 година, кога беа преземени сериозни консерваторски зафати на црквата Свети Никола, при што бевме во можност во рамките на црквата и просторот непосредно околу црквата во детали да ги стражиме сите позиции, што ни овозможи да го следиме развитокот на овој сегмент од манастирскиот комплекс. Последната, третата фаза од археолошките истражувања поврзувана со период од 2012 до 2015 година, кога имавме систематски археолошки истражувања кои во суштина беа завршени истражувања кои ни овозможија сите оние до тогашни сознанија да ги потврдиме и да ги осознаеме, односно да ги детализираме за да можеме да зборуваме за суптилни, односно процеси во рамките на развитокот на манастирски комплекс. Манастирски комплекс Свети Никола во селото Манастир заедно со комплексот Трескавец во близина на Прилеп се двата единствени целосно истражени археолошки, односно манастирски комплекси кои што овозможуваат покрај сознанија за манастирските цркви и сознанија за манастирската архитектура во целина, односно како битен сегмент во социоекономското покрај религиозниот аспект на овие комплекси. Манастирот има 4 фази на развој. Првата црква тука е изградена во 1095 година, а тоа се дознава од записот во првата зона фрески, сочуван на двете страни во централниот короп на црквата, каде пишува дека ктитор е протостаторот Алексеј, вујко на византискиот цар Алексеј Комнен. Овој напис е база на подетално истражување на овој манастирски комплекс. Но таа црква која што тој ја изградил се разурнува, а потоа во втората половина од 13-тиот век ја обновува игуменот Акаки во 1265 година, а црквата се фрескоживописува се до 1271 година. Година од кога се зема и овој датум на 750 годишен јубилеј на постоење на црквата. Значи, првата фаза на развој на манастирот е од 1095 година па се до средината на 13-тиот век. Спомнавте 1095 година како една година која што е заведена за почеток на манастирскиот живот тука. Дали се знае нешто повеќе околу тој период? Дали црквата во тоа време била изградена на ова место, на
постоечката црква на друга локација и како изгледал целиот тој манастирски комплекс во тој период. Со археолошките истражувања констатиравме дека не постојат постари наоѓи од овој простор, односно не е изграден на простор кај што претходно постојала постара црква ранохристијанска или раносредновековна, што значи дека првото конституирање на црквата и на манастирскиот комплекс се поврзува со 1905 година. Тоа била еднокорабна црква, мала еднокорабна црква со полукружна апсида на источната страна, влез на западната страна и трем покриен трем, отворен трем над овој влез. Со археолошките истражувања откривме голем број фрагменти од фреско декорацијата кој зборува за дека ова мала црква била скоро во целост фреско писано, со тоа што фрагментите не овозможуваат по реконструкција на поголеми целини, но тие фрагменти овозможуваат елементарно стилско ликовно определување на декорацијата од овој период. Каде се наоѓала на ово место каде што тоа е просторот, значи во рамките на денешната црква тоа го зафаќа просторот на централниот кораб и нормално при втората изградба, при реконструкцијата испочитува на алтарот, односно сакралниот простор. Денешниот алтар или централниот кораб ја представува таа црква и делови од таа црква се уште сочувани ин ситу. Вториот сегмент од овој манастирски комплекс се содржините поврзани со објектите од за стамбен, економските и живалишните простори, именно на северозападниот дел од црквата, од манастирскиот комплекс, односно црквата, се констатирани делови од манастирските објекти. Тука имаме во долниот дел складишни објекти кои што се состојат од питоси, складишни објекти, копани во земја, живјалишни објекти. Потоа делови од оградниот зид, при што влезот исто така се наоѓал западно денешната црква, односно и во денешната интервенција ја испочитува на главната линија на простирање на оградните манастирски зидови. Интересно за оваа прва фаза од развојот на манастирот е тоа што на јужната страна од црквата се пронајдени гробови од тој период, каде се погребувани само монаси, што укажува на фактот дека тука не живеело друго цивилно население, освен црковните представници. Втората етапа со развојот на манастирот Свети Никола во селото Манастир се поврзува со периодот од 13 до раниот 15 век, односно до започнувањето на освојувањето на овој простор од страна на османлиите. Да, токму оваа фаза е можеби нај во културно-цивилизацијска смисла го означува највисокиот степен во развитокот на црковната архитектура и воопшто во развитокот на манастирското живење на овој простор. Дел од раната историја на оваа фаза е набележана во веќе спомнатиот фреско надпис во наосот, каде што се спомнува дека Кирионики, после замонушувањето го добива името Акаки, конкретно Јоанник Јеромунах Акаки, со собствени средства и со собствен ангажман, наоѓајќи ја претходната црква во руини, се обидел, односно презел активности за возобновување, односно преизградба на манастирот и затоа и се нарекува втор титур, бидејќи првиот титур веќе го спомнавме протостаторот Алексеј. Именно во 1265 година се започнати градежните работи, при што и се финализирани со 1271 година и се со фрескописувањето и во ствари тоа е она мотивот за таа 750 годишна јубилеј кој го прославуваме. Именно овие 5 години, некаде спомнати и тако 7 години на градба, имаат два моменти треба да спомене. Првиот фактот дека со средствата со кои располагал Јоаники и неговите тежби да обезбеди средства, веќе се работил за многу суштински голем комплексен захват, му одземале многу време. Второто се работи за суштинска реорганизација на просторот. Именно, со археолошките истражувања констатиравме дека платото, кое претходно го земала малата еднокорабна црква, била недоволна во амбициите да се изгради
Манастирска црква, трикорамна, просторна трикорамна манастирска црква според концептот на трикорамната црква на локалитетот градок. И од тие причини западно, во западно од енакорамната црква е изведено насипување, односно денивелација на просторот со градежот од постарата црква. И тука имавме можност да откриеме голем дел од градежот, фрескописот, камената пластика на 11-вековната црква, што значи дека таа е скоро во целост отстранета, односно сочувани се само алтарниот дел и делови од источните зидови на 11-вековната црква. Со овај зафат, всушност е добиено пространно плато за веќе замислената трикорамна базилика. Тука има неколку моменти кои зборуваат за многу сериозно планирање. Имено, оваа трикорамна базилика на западната страна има исклучително решен, односно никатен трем, во кој во долниот дел се позиционирани 8 гробници зидани и кои што се наменети за особено значајни христијански дејци на кои делувале на овој простор, но и она што е особено значајно дека северозападниот столбец од новоизградената црква во темелите конструктивно поврзан со овај столбец е изграден вкопан, изграден гроб со кој со голема веројатност претпоставуваме дека се е гробот на титорот Акаки. Бидејќи тоа е конструктивно поврзан и тоа е надворот 11-вековната црква. Сето зборува за едно претходно планирање на местото на погребување на титорот. Во основа тоа е нетипично место за погребување, но е на тоа избор на титорот во случај. Но пак се вратам на овој тремот. Тие зидани гробници се уникатни, вредени во тремот и кои како такви зборува за едно исклучително организирано христијанско живење на овој простор за Мариево, што е особено значајно за регионот на Мариево. Именно на ова место може треба да напоменам дека овој исклучително простран регион до сега не се констатирани од статуси пишани или материални статуси кои говорат за постоењето на градска населба. Именно во тој период субститут или замена за тие градска населба во кои се сублимирани религиозните, економските, па и војните потенцијали на еден регион отсутствува и веројатно субститут се токму овие манастири. Манастирот Свети Никола во селото манастир и манастирскиот комплекс, веќе оформениот манастирски комплекс на локалитетот градок на 5 км воздушна линија од овој простор. Целиот овој комплекс во тој период е организиран според типичните византиски образци. Околу црквата се распоредени голем број гробови во кои сега има промена, за разлика од предходната фаза. Односно, сега покрај монашките погребувања имаме и погребувања и на обични луѓе. Тоа зборува дека сега околу манастирот живее и цивилно население. Односно, освен оние луѓе кои го обслужуваат манастирот, така наречени момоци, кои што работат тука, сега тука живее и друго население кое се населило тука и гравитира кон овој простор. Практично се работи на еден поголем комплекс, чиј што средишен простор зазема манастирот. Имаме исклучително квалитетни решенија на подното ниво, значи по сите стандарди на 13-вековната византиска архитектура, а веќе спомнатите тремови од јужната и северната страна, во кои прават целина со тремот во западната, значи буквално на некој начин решение која покажува на едно петокорабно решение, со тремови, со отворени тремови се работи, да бидам појасен. Пото организацијата на манастирскиот комплекс по сите стандарди со многу репрезентативен влез фланкиран со контрафори. Едноставно типичен, исклучително квалитетно, архитектонско квалитетно решение на класичен византиски манастир со сите пропратни елементи. Но во секој случај зборува за исклучително високо ниво, дури за чудувачки, за еден ваков простор кој, како што веќе рековме, отсутствува
урбана населба на овој простор и затоа може би е такмо таа концентрација да се доложи токму тоа субститутот на урбаноста на селба во овој регион. Третата и четвртата фаза од развојот на манастирот се поврзуваат со 15-тиот век, па се до средината на 20-тиот век. Третата фаза хронолошки се определува од првите децении на 15-тиот век, па се до крајот на 17-ти и почеток на 18-ти век. Таа започнува со османлиското навлегување на овие простори, кога и започнува осиромашувањето на самиот манастир, се до негово комплетно руинирање, уништување на дела од црквата и нејзино возобнување во 19-тиот век како обична селска црква на селото манастир. Имале дел од тие предходно репрезентативни објекти, зидани по сите византиски стандарди со внатрешна инфраструктура која што одговара на тоа исклучително високо ниво на манастирско живење, сега се редуцирани и сведени на утилитарни објекти. Дел од тие објекти буквално се помошни простори, дел од тие објекти се напуштени, при што оградните зидови само содржуваат само во елементарна смисла и додека бројот на погребувања кои со сигурност се поврзуваат со овој период зборува дека манастирското живење е редуцирано на минимално манастирско братство. Соодветно на тоа имаме само минимални интервенции во фрескописот, односно одржување нови дополнителни фреско интервенции, особено во јужниот трем, интервенции во внатрешноста на оштетените делови, но во суштина зборува за едно минимално манастирско, одно елементарно манастирско живење. Со тоа што веројатно крајот на 17-тиот и почетокот на 18-тиот век, стратеграфските согледувања покажуваат дека веќе манастирот постепено е напуштен, така што во текот на 18-тиот и првата на половина 19-тиот век веќе гледаме сите трајки на руинирање. Манастирската црква и покривот во голем дел е срушен, објектите во голема мера се предмет на постепена девастација, значи не на насилна девастација, постепена девастација, така што веќе во средината на 19-тиот век манастирот е во голема мера руиниран. И тоа што доаѓаме до на последната етапа од историјата на овој манастирски комплекс, кога во суштина паралелно со возобновувањето на целото манастир, кој е веројатно во овој период споменатиот кој што не екзистира, со концентрирањето на населението од околните села во нови простор, се појавила потреба и од религиски сакрален пункт, при што манастирската црква е возобновена со тоа што со оглед веројатно на познавањето на тие религиски стандарди, може би и немањето податоци, ова црква сега е посветена на Богородица. И така тоа и во надписот стои дека и до 1955 година, кога со истражувањето на професорот Петар Милковиќ Пепек и професорот Димче Косо се констатирани по старите фази, значи во периодот од средината на 19-тиот век, се до средината на 20-тиот век, кога оваа црква се сметала дека е посветена на Богородица. И тука имаме сега веќе возобновување делумно на покривот на црквата, потоа премачкување, не биде фреско декорирање, на фреските со една неквалитетна сликарија, за која е карактеристично на темно сина боја, потоа имаме нов мобилјар, односно внесување на делови на алтарната преграда со една примитивна икона, една серија на икони. И во суштина овој манастирски претходен манастирски комплекс станува селска црква на ново конституираното село манастир. Најзначајниот објект во манастирскиот комплекс е самата црква, која што е вистинско ремек дело, како по својата архитектура, така и по фреско живописот, кои на некои места, особено тука, во овие арки, фреските се зачувани како да се сликани сега, а не пред 750 години. За жал, другиот дел фрески се делумно уништени, затоа што црквата долги години била разрушена и оставена без покрив, а фреско живописот бил оставен на најсуровите надворешни влијанија, како снег, дожд, сонце и друго. Црквата е тробродна базилика со три апсиди,
кои се однадвор тространи, а во внатрешноста се во со полукружна форма. Страничните бродови се разделени со пиластри големи, затоа што црквата е со монументални димензии и представува редок случај ваков на нашава територија со вакви димензии, ваква ова црква. Со испитувањето внатре и истражувањето откриено е дека постојат три надписи, два грчки и еден старословенски. Старословенскиот се најдува во јужниот, во северниот брод на источната страна на јужниот зид и тука податоци има, откриени се податоци дека црквата е посветена на Свети Никола и коек Титор. Во двата грчки надписи, пардон, во централниот брод на северниот зид и на јужниот зид, над првата зона од живописот се најдува грчкиот надпис во кој има податоци кога е градена црквата, кој е Титор и кога е живописана. Во третиот надпис, грчкиот исто, кој се најдува на во северниот брод на јужниот зид, на кога е посветена исто црквата на Свети Никола и кога е изградена. Е сега, во грчкиот надпис кој се најде во централниот брод, на двата дзида е, на северниот и на јужниот, на западниот не знаеме дали продолжува, пошто западниот дзид е оштетен и е доградуван во многу-многу покасно. Во грчкиот надпис пишува дека црквата е изградена 1995 година, а како Титор, мислам, ја градел овај Алексеј, чичкото на Алексеј Комнен. Потоа живописана е во 1271 година. Комплетно црквата во сите три брода, централниот и страничните броди, јужниот и северниот, се живописани тогаш. Додека во западниот дзид на двата брода живописот е од 1506 година, кога и е утврдено дека се доградувани некои други делови на црквата. Во старословенскиот надпис, кој се најдува исто така во северниот брод на северниот дзид до апсидата, има податоци дека е интервенција е правена на живописот 1888 година. И доградени се исто така некои делови на црквата кои биле разрушени. 1935 година, пошто црквата е бомбардирана за време на Првата светска војна и подолг период останала на забот на времето, срушен е сводот горе, покривот и западниот зид комплет. И тогаш е дограден западниот зид и затоа гледате и самите дека нема живопис на тој дзид, а додека западниот, мислам дека спомнав, на западниот дел се од 1506 година. Живописот за време на турскиот период продолжил континуитет, например, да функционира црквата, да биде активна, затоа што уште тогаш има податоци дека турците имале посебен однос према овај дел на Мариовскиот дел и посебно и на овај објект и непречено си функционирал. Едни од најкарактеристичните и најубавите фрески во црквата Свети Никола во Мариово се фреските во првиот ред, односно овие фрески што се наоѓаат позади мене, кои што се навистина со една импресивна големина, фреските се повеќе од 2,5 метри и ваков вид на фрески може да се сретнат единствено тука, во овој манастир, во црквата Света Софија во Охрид и во манастирот Водоча кај Струмица. Како почеток на последната или денешната фаза од развојот на манастирот, може да се земе 2007 година, кога Синодот на Македонската православна црква донесува одлука тука повторно да заживее монашкиот живот. Со благослов на надлежниот архиерей господинот Петар, во 2008 година, тука доаѓа отец Никола, кој претходно живее со братството во манастирот во Зрзе. Денес манастирот е составен од трочлено монашко братство, предводено од игуменот отец Никола, кој што топло не пречека во новиот конак на манастирот. Денес, како се одвива монашкиот живот тука? Колкаво е братството? Што се работи? Од што се живее? Да, ви кажав дека Мариово, за нас барем, како што ние ги разбираме нештата, има
исклучително убави услови за монашко живење. Оддалеченоста од градовите, од обштествениот живот, од цивилизацијата воопшто, значи едно тивко пристаниште за секој што се одважил да тргне по тој пат. И многумина гледат во Маријово буквално една македонска пустиносфера. Како што ви е познато, монаштвото е родено во пустините. Најпрво во Египетската пустина, подоцна во пустините на Палестина, Сирија, Мала Азија, Кападокија и оттаму кон целиот Балкан. Така да и денес може да се каже дека токму овие места што ја има таа природна погодност се привлечни за монашко живење. Најголем приоритет цело време беше обновата и грижата за црквата. Црквата беше во многу лоша состојба со помош на надлежните институции и покрај тешките и сложени процедури што важат за спомениците на култура кај нас, се обидовме да ја спасиме црквата од постојаното пропагање во почвата, бидејќи црквата е изградена половина на еден карпест терен, а половина во една полнетица и се случуваа големи движења на зидовите. Така да 9 години се посветено се работеше на обнова на темелите на црквата. И тоа заврши пред неколку години, значеше буквално спасение на самата црква. Во однос на условите на монашкото живење, беше првенствено нешто да се направи монашки конак, други придружни објекти кои што го помагаат нашето монашко живење, а буквално изминативе години сме се бавеле со се што сметавме дека во тој момент можеме да го правиме и ќе придонесе за доброто на манастирот. Секако со Божја помош, со благослов на владиката и со љубовта на многу луѓе, на многу поединци кои што тука се пожртвува и несебично придонесува да се обнови манастирот. Во овој момент обновуваме неколку нешта. Тоа се манастирската тврдина. Фактички работиме на оградувањето на манастирот, одредени работилници и како основно едно занимање на монасите во манастирот е пчеларството. Секако основното нешто во манастирот е духовниот живот. Тоа не е невидлив. Кога ќе дојдат луѓето, обично прашуваат, кога прашуваат што правите и со што се занимавате, сака да видат нешто конкретно, сака да видат зидови, сака да видат некои видлив печат на нашето живење тука. Но сепак монашкиот живот е посветен на невидливото. Посветен е на внатрешниот живот, посветен е на духовната стварност, која што многу тешко се регистрира со телесните очи. Па така и тука. Маријово е навистина еден простор каде што монахот може во полнота да ја почувствува слободата. Како што ќе каже прекрасно старец Пајсе Светогорец, светител денешен, дека монахот не постои за да му служи на манастирот, туку манастирот постои за да му служи на монахот за спасение. Таа е една перспектива која што ние сакаме да живееме, сакаме да сведочиме. Ова магично место навистина вреди да се посети и да се почувствува целата негова небесна убавина. Верувајте, нема да зажалите, ако следната ваша дестинација биде токму манастирот Свети Никола во селото Манастир во Маријово.